Почитувани гледачи, ние веќе најавивме 30 епизоди од новиот серијал «Биди здрав». Сите се посветени на здравиот начин на живот. Меѓутоа, моменталната ситуација ни наложува да кажеме збор 2 и за коронавирусот. На кој начин да се заштитиме, што знаеме, што не знаеме, што треба да правиме и што не треба да правиме. Тоа е од нас еден мал придонес во оваа ситуација. Што знаеме за коронавирусот? Коронавирусот, или поточно COVID-19, припаѓа на семејството коронавируси. Некои од нив се поопасни, а некои од нив се многу едноставни и само предизвикуваат типични настинки. Инфекциите на респираторниот систем се најчестата штета што ја предизвикуваат вирусите од ова семејство, но знаат да нападнат и други органи. Најранливи категории на луѓе кои можат да бидат заразени од коронавирусот се повозрастните лица, како и лица со нарушен имунитет или хронични болести. Досега, до 25 февруари, се утврдени 80.500 случаеви, од кои 2.712 завршиле смртоносно, а 28.000 се излекувани. Значи, засега стапката на смртност е околу 3,5% општо, а кај здравите лица, ризикот од фатален исход е помалку од 1%. Или колку за споредба, годишно од сезонски грип, од друга страна, умираат помеѓу 300 и 650 илјади луѓе. Пренесувањето на коронавирусот се одвива главно преку капките од секретите од устната и носната шуплина на човекот, и тоа на два начина. Директно и индиректно. Ова значи дека вирусот е присутен во овие капки кои што се ослободуваат од страна на инфицираното лице при искашлување и при кивање. Секогаш кога ќе го кажам зборот кивање, ќе подсетам како правилно се кива. Во лакт. Задржувањето на капките во воздухот временски е доста кратко и се одвива само на доста кратки расстојанија. Ако овие капки дојдат во контакт со лицето, носот, очите, устната празнина на незаразено лице, голема е веројатноста тоа лице да биде заразено. Под ова подразбираме директно пренесување. Индиректниот начин на пренесување на овој вирус се одвива преку контаминирани, односно загадени површини, со капки кои што го содржат вирусот, а заразени лица, например, се искашлале врз нив. Ако заразениот кивне или се искашла, излегуваат секретни капки, тие паѓаат на одредени површини, например, на маса, на мебел, и тогаш, доколку ги допреме тие површини и потоа си го допреме лицето, ние така, еве го вториот начин, на индиректен начин сме се заразиле. Докажано е дека најзаразни се оние пациенти, носители на коронавирусот, кои покажуваат симптоми во моментот додека разговараме со нив. Сува кашлица, кивавица, омалаксаност, во понапредните стадиуми бронхитис, пневмонија. Тоа или тоа веќе води и кон компликации кај ранливите лица. Исто така, докажано е дека во така наречениот инкубационен период, кој вообичаено трае помеѓу 2 и 14 дена, во ретки случаи до 1 месец, во периодот, значи, без симптоми, тоа е инкубационниот период, ширењето на вирусот тогаш е доста ограничено и се сведува само на изолирани случаи. И уште нешто знаеме. Засега нема вакцина и нема лек. Се истражуваат повеќе опции, но во моментот единствената одбрана е нашиот имунитет. Што не знаеме? Многу работи. Научниците се уште активно го истражуваат овој вирус. Околу маските постојат дилеми. Дали треба да се носат и колку се корисни доколку се носат? Ризикот е
Кога ги ставаме маските, ако допреме контаминирани површини и го допреме потоа и лицето, можеме на тој начин да се заразиме. Или самото носење на маска може да не направи малку похрабри и заради тоа да не пазиме дали ги допираме очите со нечисти раце. Што треба, а што не треба да правиме? Добра лична хигиена е основата на заштитата. Прво, редовно мијење раце со вода и сапун. Ако немаме при рака вода и сапун, тогаш опцијата за користење дезинфициенси е таа која што станува актуелна. И второ, избегнување на допирање на лицето со рацете, особено со неизмиени раце. Тоа навидум звучи многу едноставно. Меѓутоа, сите ние, многу пати во денот, го допираме лицето несвесно. Следно, освен тоа што треба да внимаваме на себе, преку добра хигиена, редовно мијење раце и недопирање на лицето, треба да внимаваме и на своите близки. Пресудна е колективната свест. Ако веќе осетиме дека имаме било какви проблеми, дека почнуваме да се разболуваме, треба веднаш да го ограничиме контактот со сите останати. Не треба да се изложуваме на останатите лица, на вработените, на своите најблиски, на своите пријатели. Ако се создаде потреба од доктор, ако почувствуваме реална потреба да одиме на лекар, тогаш треба да ставиме маска, за да не се шират овие предходно спомнати капки и тогаш да отидеме на лекар. Да се избегнува близок контакт со секој што е видливо настинат или покажува симптоми. При подготвувањето на храната, месото или јајцата треба целосно термички да се обработат. Избегнувајте незаштитен контакт со диви и домашни животни. Употребувајте чистачи за раце на база на алкохол, доколку немате вода и сапун при вас. Редовното мијање на раце подразбира. Кивањето и кашлањето се случува, пак ќе подсетиме, во лактот. Ако случајно кивнеме во раце или во марамче, марамчето го фрламе, хартијата ја фрламе, а рацете веднаш ги миеме со вода и сапун. Покривајте ги устата и носот со лактот. Многу важно е да се разбере да не употребувате самостојно антибиотици. Антибиотикот не му може ништо на вирусот. Антибиотици се применуваат исклучиво по препорака на вашиот лекар. И последно од препораките, ако налетате на кинези или италијани по улица, не срамете сите нас. Благодарам.